Со инсталирање на системот СКАДА, Штипското комунално претпријатие Исар ќе се бори со загубите на вода. Тоа значи дека со овој систем ќе се врши целосна контрола на водоводната мрежа во градот и ќе се знае каде се губи водата за пиење откако излегува од филтер станицата. Тоа е еден цел комплексен систем кој што ќе биде поставен на 37 контролни точки, значи, сѐ ќе биде компјутерски и софтверски, нели, изведено, за да можат сите тие дефекти и загуби на вода, во кои спаѓаат и кражбите на вода, да се детектираат навремено и се преземаат мерки за истите да се спречат. Една од главните придобивки на овој систем е тоа што со него ќе се стави ред и на кражбите на вода од страна на несовесни граѓани. Се претпоставува дека откако ќе биде инсталиран, загубата на вода, која е околу 60 одсто, ќе се сведе на минимум. Според анализите на Исар, по основ на загуби на вода поради старата дотраена мрежа, но и дивите приклучоци, годишно губи околу 2,5 милиони евра. Кражбите на вода се проблем со кој што постојано се соочуваме, меѓутоа, единствено по дојава од граѓани можат да се, анонимни дојави од граѓани можат да се констатираат и да се спречат, меѓутоа, како што претходно кажав, по инсталирањето на системот СКАДА, тоа ќе можеме и, нели, софтверски да го решиме и тогаш тие ќе бидат сведени на минимум. Освен решавање на проблемот со загубите на вода, се очекува ова лето Штипски Исар конечно да го нормализира и водоснабдувањето, посебно во повисоките населени места. Откако ќе се заврши со градба на резервоарот Пребег, веднаш ќе се започне со изградба на уште еден нов резервоар. И двата се дел од новата водоводна линија 2.